Nick Yamazuya. Miroslav. Bari. Artim. Adım Kemal. Senin gibi bu devlette doğdum. Riskuja oca mi ducem tu idio skulije katina. Radim i plaćam iste poreze kao i ti. Mangala TV ima njegu dne Miamija, Šajsarin, Karakibe, Savesu Institut. Duate jepjes Mars, në ndërtimin e vendit, më të mirë për të gjithë ne. Zato što živjejme pod isto sonce. Живење во мултиетничка средина, граѓани со еднакви права, можности и заштита е насловен проектот кој е финансиран од Европската комисија во рамките на кампањата 4 на Европската иницијатива за демократија и човекови права, унапредување на еднаквоста, толеранцијата и мирот, како и Фондацијата Институт Отворено Обштество Македонија. Добро вечер во дебатата на телевизија Менада. Проектот го спроведува Институтот Отворено Обштество Македонија во соработка со невладината за заеднички вредности и 12 центри за поддршка на невладините организации во Велес, Прилеп, Штип, Кичево, Струга, Гресен, Гевгелија, Неготино, Струмица, Делчево, Кратово и Дебар. Целта на проектот е да се подобри статусот на малцинските групи и да се зајакнат капацитетите за активно учество во креирањето на јавните политики на локално и на национално ниво. За живењето и со животот во регионов, за тоа колку институциите се во функција на граѓаните, вечерва дебатираме со Аднан Нухи, председател на Комисијата за односи меѓу заедниците во Советот на Општина Тетово, Насер Ќамили, советник во Советот на Општина Тетово, Марина Обадиќ, заменик јавен народен правобранител во Тетово, како и Сретен Коцески, председател на Институтот за развој на заедниците Тетово. Добро вечер уште еднаш. Ова е дебата која што ја емитуваме на нашата програма и се разбира на почетокот прашање за сите, кои се тие институции кои имаат можноста да работат на градењето на соживотот, кој ги штити обесправените. Имате ли вие одговор? Одговор има, нели? Државата прво треба да застане во одбрана на законите или прво да кажеме дека ќе донесе добри квалитетни закони кои што понатаму треба да обезбеди тие закони да се посетуваат. Е сега од друга страна, значи имаме од централно до од парламент до локално ниво. Од друга страна имаме тела, комисии кои што ќе помогнат тоа, нели така да се оствари, да се реализира, а во секој случај имаме и Сдруженија на граѓани, како што е нашето, кои што секогаш ги следи тие процеси и да пофали ако е се во ред, нели, да охрабри, да продолжи така или да реагира доколку има некои недостатоци. Така да, на кратко. Имаме коментар сега, ова го имаме добро среден, рече дека тоа е државата која треба прво закони да ги донесе, па и тие што и локалната самоуправа и невладените организации па и самите граѓани на крајот. Так. Јас би се надоврзала на ова и би кажала дека институцијата народен правобранител основна задача е да ги штити со закон утврдените права на граѓаните и слободите и правата на граѓаните. Од посебна важност е тоа што има со новите уставни амандмани проширена надлежноста на оваа институција во поглед на тоа што треба да ја следи спрва началото на дискриминација и правична застапеност на припадници на сите етнички заедници во државните органи и јавни институции. Па како резултат на тоа, самата институција Народен правобранител се јавува како контролен механизам во спроведување на законите од страна на државните органи. И мислам дека има значаен придонес во заштита на правата на граѓаните и на етничките заедници. Господин Нухи, вие сте председател на Комисијата за односи меѓу заедниците, колку таа помага во надминување на проблемите за кои има и градењето на соживот? Како што знаете, нашата комисија се состои од 5 члена.
двајца членови се внатре од советници, а тројца се надворешни членови. Застапени од сите заедници, од кои што живеат во општина Тетово. Ја го представувам турската заедница, имамо исто од ромската заедница, од македонската заедница и од албанската заедница. Така да сите одлуки што ги донесуваме, до сега и што смо донеле, едногласно смо дали предлог до Советот, каде и понатаму истото се решува. До сега смо имале доста контакти, пошто доаѓаме од сите заедници и смо делегирани од заедниците, нормално и треба да ги чуваме интересите на заедниците. Како што знаеме во општина Тетово, во Советот има само советници од албанската и од македонската националност. Оваа комисија е добра што има можност и другите заедници да учествуваат во работата што се однесува до јазикот, културата, образованието. Дарали ли до сега помош, поддршка од вас? Да. Доста луѓе се јавува, нормално имамо координатор во собранието, каде што од сите заедници нормално има некои проблеми, каде што колку смо во можност да ги решаваме и даваме нормално понатаму предлог до Советот. До сега не сме имале такви големи проблеми и се надевам дека и понатаму ќе немаме. Ја ми сакал да се користат, да, советниците колку ја користат работата на комисијата и колку ги почитувате нивните ставови. Ја ба сакал да се надоврзам на ова, бидејќи ние за одредени прашања секогаш ја консултираме во комисија и бараме нивно мислење и секогаш мислењето на комисијата за односи меѓу заедниците се почитуваат и секогаш биле проаѓали во Советот. Што значи дека таа комисија си ја извршила својата должност и има позитивно влијание во работата на Советот на општината Тетово. Во смисла на развојот на меѓу етничките односи во Тетово. Се почитували во Советот на општината Тетово равноправната застапеност на различните ентитети? Па мислам дека се почитува, меѓутоа можеби би требало уште малку да се подобри, во позитивна насока, меѓутоа генерално се почитува. Колку кај Народниот правобранител доаѓаат граѓани, барајќи помош за заштита на нивните етнички права или дали доаѓа граѓанин кој што се чувствува обесправен па бара помош од вас? До сега такви граѓани не се обратиле во канцеларијата на Народниот правобранител. Е сега дали причината е во тоа што нема такви проблеми? Јас сметам дека во ниједна демократска држава, најмалку во нашата која што е сега во развој и ги отвора патетиките на заштита на слободите и правата на граѓаните во самото законодавство, дека нема вакви појави. Но сметам дека граѓаните од некој страф или сомнеш не доаѓаат во канцеларијата да се пожалат на вакви на ваква обесправеност, односно на почитување на нивните права врз основа на етничка припадност, или можно се за нивното необраќање дека дискриминацијата може да се јави во една заскриена форма, па така да не е можно да се открие дека тоа навистина се работи за дискриминација. Сметам дека недостиг е во законската регулатива, во предлог верзија изработка на законот за дискриминација, каде што точно може да се дефинира во која ситуација и што представува дискриминацијата. Значи тоа беше во делот на Народниот правобранител, невладиниот сектор и Институтот за развој на заедницата. Каде е местото на институтот во согледување и надминување на овие проблеми? Ние како здружение, барем од моја перспектива, можам да кажам дека се спочени со највеќе предизвици, затоа што можеме имаме можност да слушнеме и формално и неформално мислење на граѓаните, какви се состојбите, што ги загрижува и така натаму. Од една страна имаме ситуација дека не се доаѓа и за консултација некој да дојде, нели, за да се запозне со своите права, не доаѓа. А од друга страна може да слушнеме неформална дискусија или на оние настани што ги организираме дека имаме проблем со ова, имаме проблем со тоа и така натаму. Е сега, конкретно како што кажа и советникот, ние во моментот ира за прави една анализа и застапеноста може да се каже дека е добра. Што каже, може би уште малце би требало да се направи напори, но воопштина е добра.
добра во смисол, за жал сега имаме ни еден дигитрон, нели, и секогаш кој ќе се спомне, об да видиме, ајде сега ако има 20%, треба 20%, нели? Об 19%, вие немате право, не сте 20% на локално ниво. И тоа е проблем. Проблем е зашто квалитетните луѓе не може да дојдат до израз, а од друга страна имаме уставна категорија више кај што мора да се испочитува. А тоа се рефлектира и понатаму, и работата на комисиите, и работата на сдруженијата и така натаму. Институтот за развој на заедницата се обиде да ги зајакне капацитетите на комисиите за односи меѓу заедниците и работиме со 23 општини во Македонија, не само со Тетовската. Така да, она искуството кажува дека, иако беа комисиите формирани, во многу мал број на случаеви тие и профункционираа. Гледаме дека сега има промени, дека се рекомпонира составот, го сватија значењето и така натаму, така да не биде ова сега пофалба дека и председателот е тука, но на вистина Тетовската беше во поодмината фаза на развој и конкретно имаше можност кога се менуваа имињата на улиците, каде што комисијата нели даде свој предлози. Така да ние тој цел процес го направивме еден мониторинг, како може да се каже, помогнавме ако беше побарано од нас, со тоа што ќе продолжиме и понатаму, значи улогата и помалите заедници, да не биде ако беше до сега само македонци и албанци, тука имаме уште многу други заедници во Македонија кои што на некој начин се запоставени. Така да ќе се обидеме, како што беше за македонците и албанците, така и за турци, роми, власи, бошњаци и така натаму, да на некој начин да ги адресираме проблемите и потребите, па пред комисиите, ако има некој случај, нели да ги охрабриме да се става на разгледување. Имало ли барање од некоја етничка заедница која што не е застапена во Советот, не е застапена во комисијата, да побара да биде вклучена во тие активности? Преку вас? Во Тетовската не, затоа што да биде вклучена, значи ако мислите да има свој представник, член на Совет, да. Член на комисија. Повеќе или помалку, тоа беше минимум исполнето. Mm-hmm. Имаше две или три комисии каде што не беше, каде што реагиравме во други општини, таму тоа се направи. Така да го сметаме тоа како успех. Значи, има такви примери кои што преку нас и ние заедно со ОПСЕ, каде што реагиравме до Советите на Обштините, така да тој состав се измени. Ова беше само еден вовет во емисијата, едно представување на гостите кои што доаѓаат од различни средини, меѓутоа заедничка цел ни е да видиме колку се гради тој соживот во оваа средина и колку вие како институции можете да помогнете во градењето на тој соживот и да им помогнете на луѓето да ги надминат тие проблеми. Обично граѓаните велат, кога ќе ги прашаме, нема некои посебни проблеми. Јас предлагам да ја погледнеме и анкетата што ја подготвија Атанас Соколовски и Дарко Петровски. Разговараа со неколку граѓани во Тетово, па да видиме што тие мислат и што вие, почитувани гледачи, мислите за градењето на соживотот, но и за тоа дали е потребно да постојат институции кои што ќе помогнат во градењето на соживотот. Одиме со анкетата. Добро е. Добро е. Мислите ли дека треба да има некоја институција задолжена да го развива тој соживот? Па треба да се развие, треба да се работи, треба да едно и друго. Кој би бил, значи, според вас, најдобар за да преземе таа работа? Таа работа треба да земат тие функционерите, да мислат за народот, да... Видиш дека народот седи без посла и неработне место немају и така надамо. Седи, прави 300 чуда. Затоа због сиротично, због тоа, да среди тие нешто, да работат луѓите, да му се најде некоја работа и да бидемо благодарни некако, да се живиме некако. Има некој кој што нема и леп да јаде, има разни луѓи. За мене е све едно, било македонец, било албанец, било кој. Главното е да поминеме арно. Ја мислим дека не е во критична состојба. Треба ли некоја институција да се дрижи за развој на меѓу? Нормално да треба. Треба сите институции да се загрижат, не само една. А највешето го имамо ние сами од народ. Ми сме занатли, ми е со албанците. Не имам никаква проблем.
а други работи што прават политичарите. Тоа е друго. Не знам. Не знам ја тоа не. Што мислите, дали има етнички соживот во Тетово? Па може да се рече така да. А, дали би има и дали би требало да има некоја институција задолжена за развивање на тој меѓуетнички соживот? Па не мора институција, може би свеста да проработ дека и луѓето да има соживот меѓу нас. Абе, подобар живот од овдека нема никаде. Жими све, а. А како е меѓуетнички соживот? Супер е, фантастично. Треба ли некоја институција да се грижи? Ништо за... Ништо не треба, само треба да се запостат младиве, луѓеве и да има работа, да се работи и живот, лайф. А, има ли меѓуетнички соживот во Тетово помеѓу разните етнички? Има, бре, како нема. Како нема. Еј, до сега, пошто јас работим на со книговоство, 90% ми се од албанците. До сега не сум имал проблеми. Па, треба ли да има институција која би се грижала за развој на тој меѓуетнички соживот? Видите, во моментов сега не би требало, бидејќи луѓето се свесни. Па Бога ми, дур смо биле ми ко млади и имало тогаш. Смо се поштуеле све. Па и сега има. Колку ми се чини, мене има заеднички. Учат децата она да се дружимо. Ете така размислуваат тетовчани кога им го поставивме прашањето за соживотот и за тоа колку институциите треба да помогнат во градењето на соживота. Ние вечерва се собравме представници од неколку институции. Да подсетам, тука се Аднан Нухи, председател на Комисијата за односи меѓу заедниците, Насер Ќемили, советник во Советот на Општина Тетово, Марина Обазиќ, заменик народен правобранител во Канцеларијата во Тетово и Сретен Коцески, председател на Институтот за развој на заедниците Тетово. Луѓе кои што доаѓаат од различна средина, со различна етничка припадност и можност да ги кажат своите мислења токму околу оваа тема. Граѓаните обично велат, слушнавме, дека нема проблеми, со животот постои. Меѓутоа, сметате ли дека некогаш и се зацкриваат за тој соживот, не сакајќи јавно да проговорат за проблемите? Молчат за проблемите или навистина немаме проблеми? Па јас би прв малко, вака, јас би рекол дека меѓу граѓаните, вака, меѓу граѓаните, помеѓу граѓаните, најмалку проблеми има. Зашто тие се живеат еден покрај друг, еден до друг, заеднички и се ги делат тие проблеми што ги имаме сите заедничко во држава, како што е невработоне са и се друго што не мачи. А, мислам дека би рекол сега, не би сакал да се мешам, меѓутоа најмногу ова се дози ова по овие поделби на некои политички апетити, да речем, на некои кои нонстоп така ги протежираат овие работи, овие меѓуетничките односи. Кој би рекол дека, јас би рекол за Тетово, би рекол дека се во заведно ниво. Не се да речем идеални, меѓутоа се добри. Имаме многу пријатели, например, што се добри пријатели, што се од различни етнитети. И од таа страна би рекол дека со животот меѓу етнитетите во Тетово е релативно добар. И уште еднаш би повторил дека меѓу граѓаните е најмалиот проблем. Поголемиот проблем е од другата страна, како што реков, и тука треба нешто да се направи. Може би да се малку повеќе таа тензија смири, малку да бидат помирни тие тонови кога се обраќаат на граѓаните овие институции или политичари, како да речеме, организации. Господин Нухи, дали сте имале конфликт внатре во работењето на комисијата? До сега не сме имале конфликт во работењето во комисијата, затоа што однапред сите бевме спремни за прашањето што требаше да работиме, бевме спремни да не навредуваме ничие чувство на ниједна заедница,
да гледамо секоја заедница да биде застапена онака како што треба, така да воопшто не смо имале проблеми. Така да еден од главните што имавме за решавање за улиците, за промена на имињата, искрено да ви кажам дека од тогаш очекувавме реакција, меѓутоа пројде едногласно и истиот го доставивме до Советот и таму беше едногласно од сите пратеници и од сите советници изгласано едноставно, значи со конзенсус. Едно што фали, да речемо, сега не е во доменот на комисијата, него правичната застапеност во вработувањето во јавниот сектор, нормално и во општината. Така да овие помалите заедници, како што е турската, ромската, се уште не се застапени правично, процентуално во вработувањето. Меѓутоа се надевам дека понатаму и тоа ќе се земе во обзир и тој проблем треба што поскоро да се реши, така да луѓето денеска повеќе имаат економски проблеми од политичките проблеми. Од меѓуетничките. Од меѓуетничките, да. Имаме да повелете, господин Котески? За жал, нашата институција не може да направи директни анализи на овој план, дали постојат или не постои дискриминација во поглед на етничко потекло, затоа што граѓаните прва и основна цел кога се обраќаат до нашата институција е бараат помош што полесно да го остварат некое право кое било попречено од државните органи. Дали во таа ситуација, во комуникацијата со државните органи наишле на некоја дискриминација на етничка основа, тоа не доаѓа во предвид. Значи, прво доаѓаат и бараат помош за да си го остварат своето право. Затоа нашата институција сака да ги запознае граѓаните преку медиумско представување, преку вакви јавни настапи, дека всушност улогата на Народниот правобранител не да ги штити само правата и слободите на граѓаните кога се повредени со акти и действија на надлежни органи, туку и да се грижи за заштита и почитување на началото на недискриминација и правично застапеност. Така да очекуваме во иднина преку вакви едни емисии јавни представувања, дека граѓаните ќе се охрабрат и ќе доаѓаат во нашата канцеларија и со вакви проблеми. Така. Прво, се согласувам со тоа дека ние на улица немаме проблем. И стварно е така. Ако споредиме со Скопје, ние во автобус не се тепаме. Нели? У Скопје се тепа во автобуси, у Скопје прават ова, прават тоа. Слушаме у Кичево дека се тепа, нели, у гимназија, у Струга, у ствари, да. И Кичево и Струга, да. Кај нас имаше такви случаи, али у моментов ако споредиме и ако видиме перцепцијата за Тетово каква е, дека Тетово може да биде проблем, а у Тетово испаѓа дека најмалку има. Значи, тоа е едно. Второ, сега за ако збориме за заедниците посебно, нели, јас ја као македонец, нели. Македонците се чувствуваа фрустрирани од ситуацијава и викаат дека нема запослување. Ама по друга страна, ако видиме каква анализа да направиме на соодветна застапеност, ќе се види дека има соодветна застапеност. Значи сепа тоа произведува некои други предрасуди, се дали е вака, дали е така, нели. Значи граѓаните па не се информирани како што треба за состојбите какви се. А трета работа, ако има некој незадоволен, значи ја не викам дека е тоа основано, па одговорноста на големата заедница е да покаже доблести да ги охрабри, нели? Значи без разлика што било арно или лошо, никој нема интерес да има некој што не е незадоволен, нели? Значи треба тој да покаже сега да преземе одговорноста и да ја подобри состојбата ако има потреба за тоа. Затоа викам дека сме многу една специфична состојба. Се вели нема соодветна застапеност, а има соодветна застапеност, не се тепаме по автобуси ваму или таму, нели? Е сега, дали таа фрустрација се должи на тоа што македонците ги изгубија позициите кои што ги имао социализмот, кај што може да се вработат секогаш и секаде, а сега го нема више тоа, зашто соодветната застапеност е уставна категорија, и што нормално е, нели, и треба да се осликува на населението, ама да се води сметка и на квалитетот, и тоа е многу битно. А и она што и председателот на комисијата го кажа, во најнезавидна состојба се сеја најмалите заедници, турците, ромите, власите и така натаму, кои што стварно се кај се наоѓаат помеѓу тоа. Ако е стално на нели борбата, условно кажано, македонци, албанци, а кај се тие? Да. Да, последната седница на Советот на Обштина имаше побарано советник како дополна на дневниот ред анализа за тоа
каква е застапеността на македонците на раководните места во општината? Да, имате ли некои сознанија околу тоа каква е застапеността на македонците и на останатите? Значи, каде е? Така, бидејќи јас сум советник, па дали имаме одредени сознанија кои се во тие од администрација општинска. Во раководните структури вистина е дека нема многу македонци. Да речеме сега само директорот на Полет е македонец. Сега во последно време е уште еден раководител на сектор поставен во правниот дел на, значи, на правната служба на општината. Што значи сега и тоа може би тоа имаше удел тоа што еве се постави уште еден таму од македонска националност. Мислам дека во овој правец би требало уште нешто тука да се направи, а што се однесува до внатрешната таму администрација, мислам дека е ова застапеност е коректна, мислам, коректна од во процентуално е коректна, мислам, нема тука. А што се однесува до раководните структури, тука би рекол дека може нешто да се уште да се направи и би требало да се направи. Бараат ли граѓаните правна помош при аплицирање според конкурсите кои што се однесуваат на правичната застапеност? Има ли тука обраќање до Народниот правобранител? До сега немало такви обраќања до Народниот правобранител. Имаше една ситуација кога бар граѓанин кој аплицирал на конкурс во едно ресорно министерство сакаше да се жали на правична застапеност бидејќи не беше избран на конкурсот, но на заработното место аплицирале само албанци, така да немаше основ да се бара тука помош за правична застапеност. Граѓанинот поднесе и побара судска заштита од Уставниот суд, но сам после ја повлече тужбата, бидејќи навистина свати дека нема тука проблем кај правичната застапеност. Една тема, употреба на јазикот. Најдувате ли тука на некои проблеми околу употребата на јазикот на заедницата? Кога, пример, се бара некој документ од Советот на Општина Тетово, ако се добие само на албански или ако се добие само на македонски. Какви се тука вашите гледања, вашите видувања? Има ли во тоа насока реакција? Ако зборам као граѓанин сега, што не сум у општина, и ако идам у Струмица, тамо вика, дали вие у општина, дали ви збора македонски? И ти нема да му одговориш, зашто безпредметно е, нели? Кој идеме у општина, немало проблем, нели? Сакав само малку да атмосферата да ја прикажам каква е во други средини, каква перцепција има за Тетово и како ние во доживуваме тоа. Дали сметате дека има искривена слика надвор од Тетово за животот и за со животот во Тетово? Има, дефинитивно. За по мое лично мислење, да. Дека има, да. Има, дефинитивно. Сепак тие некои, јас другари, македонци ми кажувале што ми се другари, што ги прашувале, например, во Струмица или било каде, како живеете вие таму со... До ненормално гледа дека оде животот ненормално се развива и дека Тетово е многу добар град за живење. Тоа би ќе ви го рече и секој албанец, и македонец, турчин и било што. Мислам, тука нема тука некоја дилема дека некој што ви гледа како живеете или како ненормално живееме, како што се гледа. И немаме некои поголеми проблеми. Што се однесува до јазикот, баш би се надоврзал, јас овде во општина Тетово е веќе тоа восстановено и има тие образци што се вие сте ги виделе, најверојатно, што се тие двојазични и тие се стандардни. Нема еднојазични образци, има само двојазични и секогаш одговори или било што таму или писма што се до граѓаните што се праќаат, тоа се праќаат на два јазици. И сега, например, еве кај советниците, да ви речем, еве материјалите што ги здобиваме за седници. Албанците ги добиат на албански, меѓутоа македонците ги добиат само на македонски јазик тие материјали, што значи дека тоа се почитува оптимално се почитува, значи јазикот на секој што живее во општинава. Сега би рекол дека малку се овие помалите заедници, овие турците или ромите се не речеме справени, меѓутоа се хендикепирани што еве нивните јазици не се користат како да речем официјални јазици и тоа е еден хендикеп. Тоа би требало да се направи некој напор
nego je napor sepak i tije da imate pravo da go koristate toj svoj jazik, bideći toj jazik najdobro go poznavat i će se čustvovat posle, na kraj na krajišta će se čustvovati i po, o, kako pripadnici, poveće po kako pripadnici na ova zajednica koga će im se koristi jazik od Niven. To je, mislim, da ga bi trebalo i tako da se napravi napor. Ovdje jedno malo pojasnovanje, ako može. U našoj odsustav je predvidena primjena na jazicite. Služben jazik je makedonskiot jazik i kirilskoto pismo. No, so jedna odredba kada što veli, za site onije građani, što je najmanjko 20% od državata, pokrije makedonskiot jazik i kirilsko pismo, je služben jazik, je jazik od koji go zboruvat i nivnoto pismo. Што се однесува до локалната самоуправа, можам да ги пофалам локалните власти, макар што на нашата институција на народен правобранител не рато гледаат, смета дека секогаш сме подложни да ги критикуваме. Ние покираме надлежност на канцеларијата на народен правобранител е подрече на општина Тетово и Гостивар. Во локалните власти и во општина Гостивар и Тетово секаде се функционираат тие двојазични одговори до граѓаните, дури и формуларите, обраќањата на граѓаните до нивните органи се двојазични. Тука не е проблем. Проблемот со помалите етнитети е во тоа што со уставот е загарантирано, значи правото на употреба на службен јазик на припадници на заедници кои се најмалку 20% во средината каде што живеат. А за сите припадници на заедници кои се под 20%, употребата на јазикот треба да се регулира преку Советот на општината. Таа одлучува дали ќе дозволи покрај овие јазици службен да биде и јазикот на помалиот етнитет. Јас баш тоа сакам да кажам, би требало да се направи еден напор, значи од Советот и од општината, да некако им се изгледа пресред на овие заедници. Да направиме, например, и на турците, на турски јазик да им одговориме, или да има некој што така, да има преведувачи на турски јазик или ромски, да речеме, и српски, ако има, например, од што барат. Тоа би било подобро. Значи, животот подобро би се развивал од таа страна, бидејќи, како што реков, тие заедници би се осетиле како свој на своето. Мислим, така би реков, поравноправни. Вака, ако се направи тој напор, добро би било, мислим, од општината, тоа е малку, бидејќи не се обврзани со закон, меѓутоа, самото владение, добро владение, би требало да не натера да го направиме тоа. Имате ли ви некој варање во тоа? До сега не сме имали, пошто имахме со законот дека помалите заедници, меѓутоа во општина Гостивар се случи истото што рече господинот Амели, дека таму и турскиот јазик веќе е во употреба. Тоа е волјата на самите советници, меѓутоа во понатомошниот период нормално ќе покушаваме да не речеме ќе лобираме советници да го поставиме ова во дневниот ред во идните некои седници. Нормално тоа ќе биде добро за сите заедници, за да се осеќаат сите рамноправни, дека се жители на овој град, дека се жители на Република Македонија. Каде чувствувате најголема обезправеност, ако воопшто постои некој? Највише во обработувањето. Ја можем да кажем слободно дека во општината за последниве 5-6 години нема ни еден турчин работа во јавниот сектор. Нито во општината, нито во било која. Нормално нашите млади луѓе веќе завршуваат разни факултети и сакаат да се вработат. Завршуваат и овде, и во Турција. Доста од младиве остануваат таму затоа што не гледаат перспектива внатре во својата земја, во својот роден крај. То ви кажем искрено, како постар човек, осетјам дека полека ги губимо младите луѓе. Ако не сториме нешто сега, мислим дека и времето да ни помогне државата, а нарочно општината каде што живееме, бар да почнемо со некој процент да ги вработиме овие млади луѓе. Во контекст на јазикот, ја сакав и од една друга перспектива. Реков дека, без разлика за која општина зборуваме, веќе ја земе пример за Тетовската, кај што најголемата заедница има одговорност на некој начин, нели, да комуницира, да соработува со сите, со помалите, турци, македонци и друго. Од друга страна, пак одлуките се носат у формална и неформална комуникација. Мислам, се развиваат пред да бидат, пред да одат во совети да се изгласаат.
За да биде еден дел од процесот, треба да го знае јазикот. Нели? Македонците барем, македонците, сега се случува, значи има еден процес кај што се повеќе го изучуваат, ама не е доволно тоа. Ако сакаме да бидеме дел од процесот и од местното на живење, треба да има основно познавање и од јазикот. Така да, од друга страна, ако гледаме, нели, и ако сакаме да бидеме дел од процесот, од носење на одлуки, интегрирани, вклучување и све тоа, законот ни обезбедил нас, там воопшто не е све двојазично, ама познавањето на јазикот е плюс. Да не спориме дека е богатство и све тоа, а македонците генерално многу малку го знаат албанскиот јазик или турскиот. Постарите, да. Постарите турскиот највеќе го, ми се чини, порано го зборува. А денес состојбата е таква што мислам дека стварно има потреба еве институциите ако може да помогнат барем јазикот на некој начин да довозможат поголем број на граѓани да го изучуваат. Значи ова како надоврзување на ова што го кажавме претходно. Се надевам дека токму преку тоа изучување на јазикот, познавањето на културата на другиот, на соседот од друга националност може да се верува дека ќе постои и натаму соживот во било која средина, а ние говориме конкретно за нашата. Во тој поглед и верата, почитувањето на верата, на почитувањето на празниците, почитувањето на вероисповедта. Има ли тука некои проблеми? Се наидува ли тука на некои проблеми? Дали се верата е некогаш пречка во градењето на соживот? Јас не верувам. До сега не сме имале такви проблеми. Верувам дека и другите ќе се сложат со тоа дека... Оно што може од работава на комисиите, абе, во многу општини, верските обичаи и денови кои се слави нешто ги изближува. Значи, она, меѓусебната комуникација и кој се оди на гости, ако збориме само за тие момите, луѓето ги изближува, дефинитивно. Така да, ако направиме една анализа, не сме слушнали дека имало тепачка на Бајрам или на Божич, нели? Точно. Така, а имало само слушаме дека имало комуникација. Еве да земе и во скопските општини, тетовските општини, Барвеница, па и другите понатаму. А колку што знам, ја и не само во руралните средини, туку и во градот, например, таму кај што имало, има и тој број ми се чини дека се зголемува и се повеќе е таа комуникација, барем во тој дел кога има некои верски празници, е подобра. Така да ги изближува, мислам. Ја верувам дека секој верник, кој што верува во Бога, пошто сите смо пред Бога исти, и дека тука нема никаква предрасуда, што како е. Сака правилно работење и затоа верувам дека нема и да има проблем понатаму од ова гледна точка. Какво е вашето чувство? Дали имаме ние групирање на граѓаните според вероисповедта или според етничката припадност? Па што, јас од ова прашање би ви рекол дека од верска страна, од верски аспект нема толку големи групирање кој што е од национален аспект. Јас еден ден кога разговаравме баш ви рекол дека албанците имат во својот етнос имаат три вери. И тоа никогаш не било проблем. Кај во Албанија или во Косово има, во Косово има католици, во Албанија има и православни, има и католици, има и муслимани. Тоа не било проблем. Мислам, верата не делувала така раздвојувачки, да речеме. И овде не мислам, во последно време баш гледам дека се уште повеќе сега дошло албанците се и турците се муслимани, а македонците се православни. Меѓутоа многу гледам дека многу се честитат меѓу себе повеќе од порано. Едно време порано да се честиташе, меѓу едно време престана тоа некако тие турбуленции што беа. И во последно време гледам дека се почитуваат тие верски обичаи помеѓу себе и тоа мене ме радува што е така. Што мислам дека на верска основа многу малку има тука. Зашто верата ипак е нешто што сближува, што треба да сближува. И тука најголем удел мислам дека би требало да имаат овие верските лидери што се тие да ги промовираат тие заеднички вредности. Зашто и сепак јас мислам, толку колку што знам од верата, колку што ја познавам,
Дека сите вери имаат едно исто потекло, меѓу тоа потоа се поделили на неколку вери. И тоа е мислам тоа што сакам да кажам, во верска основа многу малку и скоро нема толку проблеми. Немало никогаш на верски празници на пример проблеми и ексцеси. Има ли некои забелешки во Институтот за развој на заедниците токму во од аспект на верата и почитување на вероисповедта? Не сме сретнали некои проблеми кај што верата било проблем. Оно што ние можеме од наша перспектива е да го забележиме дека ако смеам така да кажам кај помалите заедници врз база на етникумот и на усвари на верата па се приклонуваат на еден или на друг етникум, зависно кој е поголем, доминантен или ми е поблизок на некој начин, а кај што ги врзуваат и роднински врски од друга страна, па што се вели и да сакаш не можеш да излезеш од таа рамка. Но мислам дека во последно време се забележува дека и помалите заедници сакаат да го истакнат својот идентитет, а мислам дека пред све етничкиот, а не толку верскиот. Една критика за здруженијата и за нас самите, што некако последно време со толку многу проекти, само да ги потенцираме разликите, нели, само разлика ова, разлика тоа, па некако испадна луѓето и што не обраќале внимание до тогаш дека е стварно има некоја разлика, што воопшто не му значало, испаѓа дека сега некој ми кажа има разлика. И ја лично сум учествувал во тоа и сега од оваа перспектива гледам дека тој, дали се прашувам дали пристапот бил исправен или не. Од друга страна, верувам дека сме помогнали, може би, за да се запознаат, нели? Ако зборуваме за традиции, за обичаи, за култура и така натаму, е се, кој е помало зло во се тоа, но сепак, мислам дека и тој момент тука од потенцирање на премногу разлики, па имаме и понекога штета. Граѓаните на улица, и како што кажа на почеток, ми е и 2001, еве, кој беше, нели, најтешко, на пазар, ако излезеш, никој ништо не рекол, нели? Значи без разлика кој е и што и како е. Го земам само пример, далеку од тоа дека било лесно, нели? Ама еве и ден денеска и пак на улица пак тоа се продолжува. Е са потенцирањето по многу на разликите не значи дека се да, не значи дека секогаш е нели ефективно, туку може да се генерира некое и она и незадоволство или непознавањето па ќе изроди нешто трето или неинформираноста како што казав претходно, нели, па може да има и некои предрасуди или стереотипи и така натаму кои што не се основани, но тоа е сериозен проблем. Ми се чини дека психолошкиот ефект е многу битен кај граѓаните и затоа пак реков, пак големиот брат сеа треба да одигра тука улога, ми се чини. Овде сте од различни институции, кога ги прашавме граѓаните дали треба да има некоја институција или дали знаат која е таа институција, речи се рекоа дека не знаат која е таа институција што може да им помогне. Вие на почетокот рековте дека до сега сте немале кај вас, кај Народниот правобранител, некој што се пожалил на непочитување на неговите права, неговиот идентитет. Колку законот ви дава можност да им помогнете на граѓаните доколку имаат проблем во оваа насока да интервенирате? Законот токму дава таква можност да се помогне на граѓаните. Народниот правобранител ја следи оваа состојба на почитување на правата на граѓаните од етничка припадност различна, потоа таа правична застапеност при вработувањата и прави анализи. Секоја година во извештај што се достава до собрание се даваат резултатите од овие анализи. И за оваа година во програмата за работа е предвидено да се прават вакви анализи на цела држава, таква анализа ќе се прави на локално ниво. Можам да кажам дека во нашата канцеларија до сега немало значи вакви обраќања на граѓани да бараат помош кога се работи за нели дискриминација по основ на етничка припадност, но во канцеларијата во Скопје, како централна канцеларија, имало вакви обраќања што биле многу малку, така да општо кога ќе се зборува многу е мал или беззначаен бројот на представки кои се примаат од оваа област. Народниот правобранител ги следи состојбите, може да дојде до информации на различни начини, дури и преку средствата за информации. Доколку установи дека има повреда или сомнение за повреда направена од овој аспект, може сам да покрене постапка по своја иницијатива и да возможи граѓанино да го оствари своето право, односно да се надмине и во иднина да нема такви пречки во остварување на правата во поглед на етничката припадност. И доколку таква состојба се појави на подрачјето на Обштината Гостивар и Тетово, ние сигурно ќе следиме и ќе се вклучиме во надминување на истата.
Ја, само сега кратко нешто. Ја би рекол дека ниеден закон не може да ги подобри или да ги промовира подобрите односи на меѓу граѓаните, ако самите тие меѓу себе не се дружат и не ги развиваат тие, не ги негуваат тие добри односи што ги имаат. А овде би рекол дека законите од страна на се посабо од страна на силата, мислам. Тоа е веќе друго. Меѓутоа овие со овие невладини организации, организирање на вакви трибини, организирање на заеднички манифестации и така натаму, мислам дека тоа е еден подобар начин да се сближат граѓаните. Значи, заеднички манифестации, заеднички трибини, заеднички концерти и така некои работи кои ги сближуваат луѓето, младите. Ја, и тоа мислам дека во иднина на тоа треба да се гледа повеќе. Ја би сакал, веруваме, би сакал дека за овие проблеми што се меѓуеднички за 10 години да бидат во перспектива за 10 години да не бидат сега што ги имаме, да, тогаш да не се смешни не, нас како што правиме сега и после 10 години да не се смееме што правиме сега, тоа би бил задоволен ја, да бидеме тоа да биде веќе надминато и мислам дека ќе биде надминато. Тоа само сакав, скажу. Во однос, само уште еден момент, во однос за застапеността, сакав финансиската застапеност да потенцирам. Значи, што е она, еве да кажеме, има, ако збориме сега, пак јако македонец, нели, оно неформални разговори што слушам се, дали македонци ви се задоволни? И са перцепцијата каква е? Нели, еден директор на јавно предпријатие, збориме за невработување, тоа јавно предпријатие нема сила, има долгови. Нели? Значи тој не може да запосли одма 10 луѓе, нели? А зборам за перцепцијата кај граѓаните, не зборам дека за нешто друго. А може би така е, нели? Значи тој директор на пример нема можност да вработи зашто ако еве полети е, значи фирмата која што е во загуба и не се знае дали ќе продолжи, нели? И одма се постави прашањето, па со што да не биде геоинженеринг да ни се даде пример, нели? Кај што таму има стварно пари, кај што може да се одговори на таа застапеност. Значи не секогаш она процентуалната етничка застапеност за вработување и финансиската застапеност е многу побитна. Да видиме текот на парите како е и дали се дистрибуира соодветно на заедниците кои што се. Ја верувам дека и 2% на пример од буџетот да се определи за турците на пример, сигурно е дека ќе донесе едно или две вработувања. Сигурно е. Во нели со нормална и паметна инвестиција ќе донесе едно две вработувања и ќе се реши проблемот. И така да веројатно и нашите активности ќе продолжат во таа насока. Ние знаеме дека еве советникот највуште поводи дека проблеми има многу и побарувања, нели? Ние пари и милиарда да има буџетот никогаш нема да биде доволни. Но сепак сакаме да обрнеме внимание и на тој аспект. Нели, зашто тоа генерира незадоволство. Дали е оправдано или не е оправдано е друго. Ама психологијата е многу тешка работа и таа создава проблеми, нели? Точно. Јас сум му рекол на еден, тој му рекол на друг и одеднаш се гради став во заедницата дека таа работа не сини. И не сини работава, нели? И тоа се ефектуира после. И на едно место, и на друго, и на трето. И ото згора политичарите ќе злоупотреби тоа малце и кој ќе видиш работата отишла една многу несакана насока. Така да и комисијата за односи меѓу заедниците ќе повикаме во догледно време да видиме барем првично дали таа ситуација одговара на состојбата која што е кај нас. Вие многу внимание обрнувате на комисијата за односи меѓу заедниците, колку локалната самоуправа односно советниците обрнуваат внимание на оваа комисија. Добро, сега комисијата за односи меѓу заедниците има сија има својата работа, должност и секогаш кога има потреба, мислим има тука во некои случаи кога се состанува, ја не знам колку се состанале, а га немаме која некој преглед колку пати се состанале они, значи јас припаѓам на друга комисија таму. Меѓутоа таа комисија добро си ја врши својата должност, ја еве би се надоврзал на имената на улиците што беше. Зошто ја бев член на комисијата за кога ги правевме овие имената на улиците, кога ги решававме, па после оди дека и нивната комисија, тука бевме сите координатори на групите, и македонци, и албанци, за жал тука во Советот нема турци, зашто таа комисија беше составен само од членови на Советот и од председателот на Обштината. Како што знаете, тука би се пофалил сега како Обштина, би се пофалил дека може би единствена општина која прв пат го применала Бадинтеровиот принцип е општина Тетово. Баш кај овие преименување на овие улици и плоштадот, се употреби за прв пат Бадинтеровиот принцип и пројде како пројде убаво.
Претходно имавме и нормално и мислењето на комисијата за односи меѓу заедниците. Така што тој процес се заокружи многу на многу галантен начин да речеме и мислам дека така и понадаму ќе продолжиме и ако продолжиме така односите меѓу заедниците во тето уште подобро и повеќе ќе се развиваат. Тоа е факт, така ако се продолжи нормално. Што да речем, и кај избирањето на име на улица не беше толку гладко тоа да се согласи. Има тука попуштање ово оно, меѓутоа сепак се дојде до еден компромис кој е прифатлив да се иде. И тоа така треба да се гледа, секогаш има компромиси, меѓутоа тие компромиси да бидат во заедничка корист на сите. Тоа така го гледам, ни гледам ја работите. Ја имаме комисијата, го имаме Народниот правобранител, соработуваат ли овие две институции? До сега, за жал, немало некоја конкретна соработка, но Народниот правобранител секогаш е отворен за соработка со сите институции во насока на остварување на и заштита на правата на граѓаните. Тука би истакнала дека после оваа трибина дебата би било, се надевам дека таа соработка ќе се иницира и ќе се реализира. Соработката е потребна на Народниот правобранител и со невладините организации кои можат исто така да дадат во созаеднички напори и сили многу за во заштита на правата на граѓаните. Ја за работењето на комисијава, дека до сега комисијава немало никаков притисок ни од страна на градоначалникот, ниту па од Советот за своето работење. Дури имавме поддршка и сме учествували скоро во сите семинари што организираше Институтот за развој на заедниците, исто заеднички вредности и ОПСЕ. Така да секој член имаше можност да се усуврши и да знае улогата и значењето на ова комисија кај што се наоѓа. Пошто секој глас што ќе даде има своја длабочина и своје историско значење. Така да и ова е втор пат како учествувам во вашата емисија и добро е што го организиравте, што направите вака, да луѓето да знаат дека во Тетово има ваква комисија и дека секогаш можат своите мислења да кажат, да се обратат до вас, да истото го разгледаме. Бидејќи сте припадник на турската заедница, споменавме неколку пати дека малку ги има турците. Имате ли притисок токму преку вас и комисијата да се интервенира во застапеността на турците? Апсолутно, апсолутно. Толку голем притисок има да веќе не знам пред младите како да изедам и што да им одговорам. Ми тоа се надевам па повторно, пошто случувањето, знаемо како беше, требаше правична застопеност на поголемата заедница. Сега очекуваме откако се реши веќе со поголемата заедница да овие малите заедници дојдат до израз. Имамо разбирање во тоа, ми тоа очекуваме и обратно од поголемите заедници да ни помогнат во овој смисла. Оно што сакам да кажам, секогаш даваме аплаузи, ќе дојдат политичарите од Скопје, ќе им дадеме аплауз, браво, ќе гласаме и најчесто е тоа зависи од етникум и тој ќе замени у Скопје. И после ќе видиме дека некој се пазари таму за една фотелја и дека овде нема никакви промени, а ние сме тука пак што живиме овде и пак сега за тоа разговараме, пак нели утре ќе се убедуваме, па дали е вака или не е така, и ништо немаме од тоа. Значи, треба граѓаните се малце да се ориентираат во средината кај што живеат и да бидат малце поактивен и проактивен пристап. Нели? И да видиме кој е фактор на промена и ако е фактор на промена, како може да биде договорот, нели? Ако више свегде се договара, па зошто да не може овде да се договара? Зошто стално аплаузи вместо политичарите нас аплауз зашто сме граѓани ние, носител на, значи, на конститутивен елемент сме, нели, носител на све у државата, граѓанинот таму почиња, ние аплауз му даваме стално. И тој ќе се замине и пак ние се остануваме. Ај се да видиме кои ни се нас силите да се мобилизираме, ресурси, таму кај што си живиш, таму организирај се. Не значи ова непочитување, нели, него сасвим него од друг аспект да видиме, да не се дава само бланко поддршка и да се види секој со свои сили таму кај што си живиш, што може да направи. Друг нема да ни помогне. Да, во своето опружување, да. Тоа е. Вие доаѓате сите од различни институции, а сите живееме во иста средина. Какви се вашите искуства во градењето на довербат во нашиот регион?
Да почнам јас прво. Па јас сознам, ја би рекол дека моите искуства се позитивни во оваа насока. Јас имам пријатели многу, јас да ви кажам, сум се занимавал со спорт, ако познато е во тето дека се занимавал со спорт, и сум играл во Југохром поранешен, во Шкендија и така натаму, во бивша југословенска репрезентација, и јас не можам да се пожалам во тие градење, да речем за себе сега, за себе, јас никогаш не сум имал никакви проблеми меѓу тоа, во градење на довербата помеѓу со други да не се да се било кои и порано и порешна Југославија и сега во ова транзиција, во ова поделба што се направи на државата. Меѓутоа, во други, вака, гледано од страна, постои некој, создам, некој, ја би рекол тие како вештачки некои поединци кои би сакале вештачки тие односи да ги влошуваат некако или како сакаат да се покажат или не знам што сакаат со тоа да направат. Меѓутоа и кога ќе го видиш тој поединец што така збори на пример пред некој форум да речеме едноетнички и гледаш од друга страна тој таму со другите некој многу контактира многу нормално. Тоа е со тие поединци ја би сакал, би рекол дека би требало да бидеме многу внимателни. Тие може би се некои што сака така некој раздор да шират. Тоа ја би го рекол. А вака за ја имам за себе да речем имам позитивни импресии од развивањето на заедничкиот живот со македонците, со турците. Јас и не би сакал така, ја би сакал да ги делам луѓето така, меѓутоа бидејќи вака ја не преферирам да ги делам луѓето там македонци или албанци или ми сме ипак луѓе тука што живеат, граѓани на оваа држава. Така ја би размислувам така. Благодарам. Јас ако збориме за Миркина доверба, прво треба некој да ни каже што е проблемот, нели? Значи треба да бидеме искрени. Анкетите што ги гледаме пола не се искрени. Значи ќе каже нешто и ќе замине. Имаше многу убави изјави, ама дали се искрени или не се искрени. Ја ве реков, у неформална комуникација можеме да слушнеме многу поише. И сега како што го кажувам овде треба сите да го кажат секаде, ама треба секој да го каже, нели? И турците треба да го кажат, и албанците треба да го кажат. Никој ја ако се задоволни со се, кажите го дека сите се задоволни, нели? Значи ајде видиме тоа што ни е проблем, а не само да кажуваме дека, нели, ајде, добро е, ќе биде подобро, добро е, ќе биде подобро. Ама тоа генерира незадоволство, а незадоволството од поранешна Југославија имаме многу лоши, нели, спомени сега, дај Боже, спомени да бидат само, но на све што се случуваше. Така да одговорноста е кај сите, ама прво да бидеме искрени и да бидеме, значи, активно да се зафатиме. Ако има некој проблем, дај на маса да видиме што е работава. И тоа е еден апел до сите граѓани да си кажат, нели, кој се грижи, кој се предизвести, што ги чувствуваат. Ако нема вработување, кажете нема вработување, ако нема ова, кажете дека нема тоа, зашто тоа има други последици после. Значи, генерално се ствара една слика, еден психолошки момент, тој што го споменав претходно, што е најопасен фактички. Најопасен. После нема враќање назад. Еден проблем, уште еден проблем, еден инцидент и отиде, нели? Така да многу сериозна состојба е тоа и така да навистина посебно внимателен пристап треба да биде за градење на мерки на добро, зашто е многу комплексно тоа. Сметате ли дека луѓето не се искрени кога говорат јавно, а искрени се кога се говори седнати на маса во затворен круг? Да, во најголем број на случаеви да. Има исклучоци, но ако пак збориме процентуално, поголем процентот е на тој него на тие јавно што зборуваат. И тоа кај сите, не е само кај да речеме ако збориме за една или друга заедница, во скоро сите заедници. Се плашат од нешто? А има страф од непознато. А што е тој страф од непознато, ја не знам, ама има страф од непознато. И стално луѓето викаат: "Ајде, ајде, уште ова па ќе биде, нели?" Ама еднаш така ќе речеш, уште еднаш така ќе речеш, ама знаеш више, се има граници, нели? Ама мора да се каже што е проблемот. Па у крајна линија си има институција, нели? Да. Си има комисија, нели? Таму ако некој оди во кај правобранителот, нема таму да го затвори некој или да го искара, да го истепа, тој дошол да каже некој случај. Да, нормално. Да. Така да има начини. И не само овде, има, ви кажав, 23 општини имаме. Се судриме со зависно од структурата каде како е со
многу, како да кажам, интересни ситуации, ако може така да се реши, за жал, нели, и трагични ситуации, у ствари, кои ќе видиме какви се ситуации. Мама, тоа е... Ја уште би се заборави, да кажам, ја сум, имам сознание, и знам, познавам, например, бизнесмени, македонци и албанци, повеќе ги познавам, што работат заедно. И многу е чудна таа работа, што кога работат македонци и албанец, кога се да речем, ортаци, многу добро им овде работата. И нема никакви проблеми, од разлика, за разлика кога се одеден едитет, значи, албанец, албанец или македонец, македонец, повеќе имат проблеми него кога се мешани. Ја тоа сум го приметил и вака сме го зборе со другарите, зашто кога се мешани тие заедничките инвестирање се многу по-успешни. И тоа не може да го објаснам како е, тоа е сварно да, така е. Покажува ли тоа дека кога се работи за економијата, за финансиите, тука не се прават разлики меѓу ентитетот, различните ентитети? Па тука нема... Парите се на прво место? Да. На прво место е бизнесот, да речеме. Така. Какви се вашите искуства околу градењето на Довер, во оваа наша политичка се ближим? И имам пријатели од сите заедници и се движим со сите. Така да ги знаем доста добро менталитетот на сите заедници. Доста гледам да придонесувам за меѓуетничка соработка. Така да проблемот е што повеќе треба да работимо со младиве, да ги приближимо младите меѓу себе. Да не ида во одвоени кафани, ресторани или... Битно е да тие бидат заедно. Било културна манифестација, нешто да се организира. Главно да има дружење меѓу младите, без разлика на вера и националност. Во моментот как? Во моментот не би рекол дека е све нај-нај. Но мислим дека ако повеќе работимо и ако има вака повеќе емисии, верувам дека и со помош на друженијата, невладините организации, и младите ќе бидат информирани повеќе и дека понатаму све ќе биде како што треба. Па се согласувам со соговорниците дека довербата не представува проблем кога се работи за приватни комуникации во приватната сфера помеѓу различни етникуми. Но сметам дека на ниво на државата, од локално до највисоко државно ниво, треба институциите сами да преземаат мерки во рамки на јакнење на довербата, заради тоа што секоја институција на државата тоа е сервис на граѓаните. Значи, граѓанинот се обраќа во таа институција за да се оствари некое свое право. И институциите, ако изградат систем на доверба, граѓаните да доаѓаат во таа институција со доверба и со сигурност кон таа институција, тогаш ќе може да се зборува за довербата на ниво на државата. Секоја институција, тоа го прави народниот правобранител. Во нашата институција и во законот е предвидена должноста на комуницирање со странките на двата службени јазици, така да во канцеларијата на народниот правобранител во Тетово постои преведувач и секое обраќање на граѓаните може да биде на кој да било службен јазик без да представува некоја пречка. Ја само да се надобрзам на тоа што го рековте, бизнисот е многу битен. И точно е тоа многу интересно функционира кога се 20 од различни националности, не можеш да чуеш дека имало проблем него ако се никога исти. Да. Е сега, ама од друга страна некако и државата многу инвестира во тие во економскиот развој што е многу добро, ама во тој дел ги става и меѓуетничките односи со надеж дека тоа ќе биде решение. Ама од друга страна сега кога ги разгледаме работиве, ја имаме Белгија. Белгија што е членка на земја и на НАТО и на Европска унија. Велика Британија со Шкотска или Енглеска таму. Имаме Шпанија, имаме многу други земји кај што значи бруто националниот производ е многу поголем и кај што речеме се си има бизнис и си има и се уште се постојат тензии. Значи сакам да кажам не е пресудно дека ако ние имаме сите работа и дека овај ќе имаме пари дека тоа ќе ни ги реши проблемите, оние другите што ги имаме. Оно што е генерирано, што разговаравме предходно. Значи, тоа ќе ни помогне, сигурно, нели, да се амортизира незадоволството, ама не е предуслов. Ако го земеме тоа како искуство и за споредба, за жал, ќе испадне, имаме една друга ситуација. Така да, само сакав да
да го потенцирам тоа. Може би некогаш токму и конфликтите создаваат предуслови за побрз раст, побрз напредок, надминување на некои проблеми, затоа што ако еден проблем се создаде, претходниот може би да се ќе се избрише, па така да на еден доаѓа друг или разрешување на еден создава друг проблем. Како и да е, сите живееме во општество кое што си има своји проблеми, дали се работи за меѓуетнички, верски или пак економски, се надеваме дека овие првите ќе ги надминеме, а ќе остане да се бориме само со проблемот економија, пари и бизнис, за да може да излеземе како земја која што со здрава економија ќе има и здрава средина и сигурен политички развој. Да ја завршиме вечерашната дебата тука, теми има многу за разговор, но се надевам дека токму со вечерашното дебатирање успеавме да им покажеме на нашите гледачи дека постојат институции кои што се грижат за развојот на заедниците и на малите заедници, за градењето на меѓуетничката доверба и со животот, и се надевам дека многумина вечерва може би за прв пат слушна е дека токму во Советот на Обштината, во кај Народниот правобранител, во Комисијата за односи меѓу заедниците и во Институтот за развој на заедниците можат да ги најдат решенијата за своите конфликтни ситуации. Се надевам на таму нема да ги имаат многу. Благодарам што вечерва бевте со нас. Благодарам. Овде е крајот на вечерашната дебата. Подсетувам, говоревме за живењето во мултиетничка средина, граѓани со еднакви права, можности и заштита, така е насловен проектот финансиран од Европската комисија во рамките на кампањата 4 на Европската иницијатива за демократија и човекови права, унапредување на еднаквоста, толеранцијата и мирот, и од Фундацијата Институт Отворено Обштество Македонија. Се надевам дека успеавме да одговориме на делот вашите дилеми и овде ви посакуваме пријатна вечер. Няма Зоя. Мирослав. Барије. Артим. Адам Кемал. Сенин ги ви буде в летте додо. Криско Јаоца, ми доцент Уидија Скулије Катина. Радим и плачам исте порезе као и ти. Мангалата е веома некутне Мијамија, Шајсарин, Каракиде, Савесуи си тут. Дуате јер пјас марас, нендртимин, евендит, мотамир, протеджит не. Зато што живееме под исто сонце.